Кривичниот суд во Скопје добил околу 100 барања од затворите по кои Кривичниот суд треба да постапува согласно законот за амнестија. Според информациите кои што ги има Кривичниот суд, вкупната бројка на барања е околу 1500, од кои 500 се однесуваат на целосно ослободување на осудениците, додека 1000 пак се однесуваат на намалување на казната. Како што информираше на брифинг со новинарите председателот на Кривичниот суд Иван Джолев, во судот веќе се формираат повеќе кривични совети кои ќе одлучуваат дали се исполнети условите согласно законот за амнестија. Од денеска стапува на сила законот за амнестија, а брзината на излегување на амнестираните ќе зависи од судовите. Добар ден и добро дојдовте во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, последно за оваа работна недела. 02-60-91-924, 02-60-91-925 се телефонските броеви на кои може да ни вртите и да ни го кажете вашиот коментар, или пак да ни пишувате на фанстраницата на Facebook Мој термин Очи во очи. Темата е Кривичниот суд треба да одлучува за 1500 затвореници опфатени со законот за амнестија. Доколку имаме некој на линија, веќе одиме со вклучување. Добар ден. Добар ден, убав ден. И вам исто, поверете. Фала. Поверете. Само да намалам тоа. Ајде. Рако што знам како звучи. Мхм. Ета, имаме сега. Судот треба да одлучи за 1500 воденици за амнестија. Mm-hmm. Па не е лошо. 1500 души па ќе се пуштат надвор, ќе бидеме повеќе. Mm-hmm. Ќе има повеќе гладни, ќе има повеќе невработени и така да тоа е малку како да кажам не, многу ќе биде 1500 да излезат од еднаш. Mm-hmm. Така да би требало постепено пуштат и се зависи кој за што е осуден. Овие што се собрачајки тие би требало да ги пуштат први, mm-hmm, а овие што се криминалци би требало да се пуштат после. Така да не биде одеднаш натрупано, ипак толку време не би биле подлите 20 години во затвор, ја би излезе надвор, тој не може да се сајде за живот во градот. Нема вработување, нема сместување, не ќе одат. А ќе биде малко лично, мислам, за општо за населението од нивна страна. Имаш многу убава Берутка. Добро. Толку. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија, поверете? Да. Добар ден. Добар ден, Огне. Ме интересира на какви и на кои затвореници се мисли. Општо на затвореници кои што се низ затворските управи из Македонија. Па да, ама за какви дела се затворени? Не може секој да се пушта току така, ајде, пушти ги и готово. Прво треба да ги пуштат тие што ги затвориле 60 дена шо шетаа по Македонијава за заедничка Македонија. Како што е Дамовски, Бдуроловски и другите уметни кој што дојде од Виена да твори во Македонија и ајде во затвор со жена со три деца. Зошто? Па му беше убаво во Виена, зошто да оде во Македонија? Да страдат во затвор некој да ги става да си живува заед, тоа е по негова наредба направено. И тоа уопште не е правично. Треба нив прво да ги пуштат, па после тука да се направи селекција. Не можеш ти било кого да пушташ, ајде се, иде до 500 затвореници, па тоа не е мала работа. Јас не сум луѓето да бидат затворени, тоа нормално треба да уживаат слобода, меѓутоа никој не те става, поготово овие не се ставени за ни нешто. Mm-hmm. А овие што ги спомнав се ставени за ништо. Mm-hmm. И затоа треба, значи, да има, немам, то и судот, и судовите више санава за никаде. Никаква правдина нема, да ти кажам право. Добро. Ајде, фала. Пријатно до вас, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, ве слушам. Како сте, господин Огнен? Добро е, како сте вие? Драго ми е. Повелете. Види, сега, мислам, овие 1500 затвореници
1500 затвореници, нешто не е во ред, или ме слушате? Ве слушам, зборувајте, слободно, да. Значи, ови 1500 затвореници, изгледа, нема појќе простор, затворите нема, па са сакат да ослободат место за уше некои од ова шо беа проблемите. Mm-hmm. Само друго нешто ме интересира. А како може пред известно време да ослободат кои директно учествува, кои директно учествува да бидат ослободени? За нив там амнестија сега се бара, а за тие директно што учествува, не, мислам, знаеш на што асоцира. Mm-hmm. Ова нешто смрди. Значи сега треба се ослободат затворите, да се примат уше некои како оние што се од 27-ми или било кој, и сега ако има нешто ново, да се створат услови на Заев, за да може го направи и нареното сценарио. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Да повторам уште еднаш завеста за оние кои може би не ја доразбрале. Во кривичниот суд, денеска, од затворите се пристигнати помеѓу стотина барања по кои судот ќе постапува согласно законот за амнестија, информира председателот на Основниот суд Скопје Иван Джолев на брифинг со новинарите. До судот, како што рече, се очекува да пристигнат околу 1500 барања за амнестија, од кои 500 за целосно ослободување на осудени лица, а останатите 1000 се за делумна амнестија. Джолев информираше дека во судот веќе се формирани повеќе кривични совети кои ќе одлучуваат по барањата за амнестија и оти се надева дека судот ќе одговори во предвидениот рок. Цитирам. Формиравме кривични совети за да можеме да го запазиме рокот од 5 дена во кој треба судот да се произнесе за барањата од затворите. Со актот за амнестија, кривичниот суд треба да утврди дека некое осудено лице ги исполнува условите за амнестија, рече Джолев. Завршен цитат. Судот одлуките треба да ги испрати до Министерството за правда, а оттаму до Управата за извршување на санкции. Од Управата за извршување санкции вчера изјавија дека брзината на излегување на амнестираните зависи од судовите. Оттаму додаваат дека се подготвени за доставување на сите решенија што ги ослободуваат осудените лица од издржување казна затвор. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав од мене од Кичево. Поздрав и до вас од нас, повелете. Благодарам. И се е вака, слушам претходната господја која го обвинуваше фактички премиерот господин Зоран Заев. Mm-hmm. Али нема врска, значи овај кривичен суд треба, значи, да одлучува за 1500 затвореници, кои сите знаеме дека затвореници има за 300 ќебапи во затвор, затвореници има за што не можеле да се прегреат со дрва и ред други работи, значи кои ги опфаќа амнестијата и треба да бидат ослободени. Е, се прашувам јас, дали некој беше виновен за оние кои беа во собранието, кои сакаат да убиваат некој, да тепаат, кои видовме све што се ешаваше, закани до убиства, да бидат ослободени. Па ако ние ними им дадеме амнестија, утре истите ќе можат и бомба да фрлат, значи многу лесно и едноставно. Лака, да се разбереме. Во Македонија веќе владее мир, владее закон, владее судство и треба да сватат сите. Секој кој ќе се огреши треба да се одговара. Пред да се огреши треба да размислува. Јас се прашувам, зашто не се осудени оние во собрание што пеа, што беа мирни? Значи никој не може ниту ги осуди, ниту да ги притвори. Ипак како има кривично дело направено со влезувањето во законодавниот дом. Значи тоа е факт од кој нема бегање. Затоа сметам дека ова е добар потек за некои кои ни криви, ни должни, кои по нивните барања барат амнестија, треба да бидат амнестирани од страна на председателот на државата, на власта, за да бидат слободни, затоа што можда им се пресудило под команда на некој. А ако господинот Никола Гујевски во времето им даде на луѓето еден повод да влезат во собрание, а тој си се тргна, сега страда стварно ни криви, ни должни. Јас мислам, не може никој нас да не поведе. Ниту господинот Никола Груевски, ниту господинот Зоран Заев. Секој е свесен за одговорноста. Мислам дека е тоа најдобриот начин. Да си водиме рачун секој кој што ќе направиме за да не бидеме осудени. Поздрав, ви посакувам убав ден, посебно на тебе, Огнен, и на 24 вести, на сите ваши кои се вработени во вашата телевизија и сите кои ве следат во Македонија и надвор. Чао. Благодарам за јавувањето. Поздрав и до вас и ние вас ви посакувам убав ден. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Ало? Да, добар ден, ве слушам. Добар ден. Повелете. Првим вас ве поздравувам од Кичево. Благодарам, поздрав до Кичево. Повелете. Ало? Да, ве слушам, зборувајте, госпоѓо. Да.
Znaš što, prvi novi je site što se od Idrizovi ispušta tegi, a ovi je drugi ve zatvora tegi. Site su red. E, od mene prijatno, hvala mnogo. Prijatno i do vas, blagodaram za javovanje. To, da li imamo neke druge na liniji, obavirate? Dobar den. Dobar den. Ve slušam, povelete. Evaka, odlukata za pomilovanje na osudenicite, 1500. 500 to se politički zatvorenici, a ovi je ke odlučuva sudot. Ja sam da se puštat što poveće, zato što se ne teret na građanite, a je veće i psihički se slabi. Ne može više da se izdrži vo zatvor. Ne može. Da bidam vaka otvorena, kako što reče prethodnata, Zaev gi sprati. Pa toa mesto ne, sega ke prајме ние за овие за Дурловски, за Груевски и за зато што тие го направи ова, нека излезат луѓето надвор, нека сега ќе ги внесеме ние внатре овие. Благодарам многу и пријав. Поздрав до вас и благодарам за јавувањето. Законот за амнестија од денеска стапува во сила, а од понеделник затворите ќе почнат со дистрибуција на затворските досиеа на осудените лица до судовите кои им ги изрекле затворските казни. Од управата за извршување санкции велат дека се подготвени за доставување на сите решенија што ги ослободуваат осудените лица од издржување казна затвор, но дека брзината на излегување на амнестираните зависи од судовите кои ги изготвуваат решенијата. Цитирам: Организирани сме до сите судови нарака да им се пренесат решенијата за да не се губи време по пошта. Рекоја од управата и посочуваат дека станува збор за околу 800 амнестирани затвореници. Како судовите ќе изготват решенија, така тие треба да се достават до затворите, да се подпишат и да се вратат назад. Значи, брзината на излегување зависи од судот. До понеделник се ќе биде доставено до судовите во целата република, додаваат од управата. Законот за амнестија беше донесен на 15 јануари. Со него, покрај целосно укинување на казната за околу 800 затвореници, се предвидува и намалување на казната за 30% и на 3097 осудени лица. На овој начин, според владата која е предлагач на законот, ќе се заштедат буџетски средства кои би се искористиле за подобрување на условите во казнено-поправните домови. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Погнеш обраш, добар. Добро е, како сте вие? Добро, фала на питање. Повелете. Красиш ли телевизијата, немаше те толку време тука, изгубеш се, немате, дојдеш и така. Сега прво да кажам, преска госпоѓата што рече, да разликуваме што е притвор, што е затвор. Него владата ги ослободува што се у затвор, а не тие што се у притвор. За тие у притвор се воде по кривично дело што не е докажано дали за виновни или не. За тие се изостанати. Меѓутоа, ја откочени се јавувам да ти кажам, меѓутоа, овие што са осудени за силување, за друго, не са сите опфатени. Има, владата е паметна и знае кои треба да се опфатат, кои не. И така, да не ги мешат они баби жари за сите осудени, за силувачи, за не знам за шо, за друго, за тоа, а него има си за шо се осудува, за шо се ослободува. И откочени, еве, од детонатор имаме честни луѓе што са осудени по 15, по 20 години лежат за ништо. За ништо. И тие треба да се ослободат. И така да фала му на Заев, што му утекнава ова, за да се ослободат луѓето честни и невини што стојат. Добре. У затвор, што гнијат. Толку. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и посакувам убав ден. Илија на Фейсбук ни пишува, вели: добар потек на власта ако се изведе чесно. Во затворите има луѓе кои лежат за сообраќајка, за ситна кражба, недозволена продажба на чаеви, коприви, за да го прехрани семејството, дрво за огрев, но
за да ги стопли децата, но не да се ослободат или да им се намали казната на тешките криминалци, убици, педофили и слично. За голем дел од овие лица кои се затворени за мали дела, во законот треба да се предвиди, може би веќе има такво нешто, да извршуваат обштествено корисни работи, а не да одат во затвор. Тоа е практика во многу држави, зошто не и кај нас? Зошто да се полнат затворите со овие лица кои дополнително го оптоваруваат буџетот на државата? Завршува Илија, поздрав до вас. Повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушам. Па, јас сум нешто на иста фреквенција со Илија. Го сослушав, на вистина така е. Имаме тие 600 првен беа, сега рековте дека се 800. Тие се претежно лежат затвор за прекршоци. Меѓутоа имаме и луѓе кои шо лежат затвор за сообраќајки, едно друго кои шо 100% се покаале до сега, затоа што се сторило нештото, мислам, на некој начин се поправиле и не би го направиле истото, не би го повториле. Во секој случај и тие биле во опасност во моментот кога биле, кога ја направиле сообраќајката. Меѓутоа, овие што лежат за тежок криминал, за педофилија, за силување, за тешки кражби, за убиства, па ми се чини дека нема што да му се намалува нив. Тие сепак треба да си одлежат своето, да знаат дека ете така. Тие се и понатаму потенцијална опасност во обштеството. А овие што се за, ете, рековме, копливи, кебапи, што ти е сам некој дрвце или било што, колку да се преживе, па не знам, тие луѓе, мислам дека само прекршочно треба да бидат казнети, тие не би требало да бидат, и добро кажа, би требало нека обштествено корисна работа да му се воведе, а не да се затворат таму и да завршуват, што ти ја знам, разноразни затворски курсеви од тих затвори, и не е некоја, може да се речи дека не е некоја богсна каква воспитна установа. Никој не излего потполно воспитан, едино самиот човек, ако му се покаи дека дете бил затвор ради некоја работа и нема никош да ја повтори, ако и човек, вистински човек, и навистина нема местото затвор, толку од мене, мислам, не би имало повеќе што да се прави. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Министерот за внатрешни работи, Оливер Спасовски, вчера уште еднаш нагласи дека со амнестијата се офатени затвореници осудени за полесни кривични дела, но не и оние осудени за убиство, за кривични дела против изборите и гласањето, за силување, педофилија, посредување при вршење проституција, потоа за кривични дела против државата, за злосторничко здружување, како и за кривичните дела против човечноста и меѓународното право. Значи, повторувам, дека со амнестијата се опфатени затвореници осудени за полесни кривични дела, но не и оние кои претходно ги набројав, а ќе ги набројам уште еднаш при крајот на емисијата. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Сакам да пофалиме премиерот на Република Македонија што са ово возможува амнестија за осудените лица, за што се урна режимот, што ги гнијат невини луѓе по затвори, кои за дрва по 8 години, кои за емигранти по 10 години, а некој обид за убиство има по 3 години. Значи, за дрога му дават по 3 години, а некој ништо не направиле по 8 години. Срамота за таа власт, значи го изгоре народот. Затоа го подржаваме законот за амнестија, значи конечно дојде од правите луѓе да ја водат државата и да живее Македонија слободна и демократска. Ви благодарам на сите за поддршка за амнестија. Поздрав до вас, благодарам за зајавувањето. Само да направиме една мала разлика по однос на она што го спомена гледачот претходно. Во периодот на носењето на законот, тоа е во средината на месецот кој што изминува, станува збор, значи, за целосно укинување на казната за околу 800 затвореници, а се предвидува намалување на казната за 30% на 3097 осудени лица. Значи, тоа се општите бројки кои што се земени предвид при самото разгледување на законот. Она што се однесува до бројката која што е наведена на екранот и оние бројки кои на почетокот ги прочитав, се очекувањата кои што ги има кривичниот суд и кривичните совети кои ќе треба да одлучуваат во рокот 5 дена по пристигнувањето на барањата за намалување или целосно укинување на казната. Значи, досега
се пристигнати околу стотина, веќе од понеделник самиот суд очекува дека ќе пристигнат во понеделник околу 1500, од кои 500 веројатно ќе бидат за целосно ослободување на осудени лица, а останатите 1000 пак за делумно, за делумна амнестија. Значи да не се мешаат едните со другите бројки. Повторно се останува 500 со 1500 во делот на очекувањата на судот и овие 800 со 3097 кои што се во делот на општите бројки при самото разгледување на законот и општата статистика и состојба со казано поправните домови во Република Македонија. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Судот секогаш бил корумпиран и како ќе остане вечно. Ја мислам дека никош нема да се исправи. За ситни работи луѓето одговараат, за покрупни не може да... Стално бил корумпиран судот и свако, така и ќе остане, никош нема да се исправи, мислам. Mm-hmm. Сега нека моја напомош таму да се крстиме на Заев, ако стори нешто, да се надеваме на подобро, а ако не, то ќе не биде. Хвала што ме сослушавте, пријатно. Благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. Следен на линија, поверете. Добар ден. Добар ден. Види вака, ги слушам сите луѓе. Mm-hmm. Меѓутоа не сум свесен сами од себе си. Абе види, грешка е грешка. Секој треба да се плати, дали била лесна или тешка. Mm-hmm. Замислете во Америка, денески слушам на вестите ваши, дека господјата судијка некого го обвини 175 години затвор. Mm-hmm. Не знам дали сте во стек со тоа. Има многу такви случаи. Нема врска во која држава беше за злоупотреба на спортиски или што ти ја знам. Mm-hmm. Меѓутоа, треба да се разбереме на работа. Јас се противам на сето, ако сака и 5 дена да бидам затвор јас. Ево, јас лично ви кажувам, бе посуден 3 месеци и си лежев. Mm-hmm. Затвор. Јас, да речем, ако имам пакво помилување, вчера влегов затвор, денес ќе ме фатеше ова, ја ќе лежев. Утре па ќе го направам истото дело. Ја не знам со овие луѓе што сака Заев, што ме шаја ова, она, овие диклајме, оние диклајме. Mm-hmm. Овие дизлезата жената, овие плеза. Ами дај тогаш, зашто постоа затвори? Зашто постои суд? Mm-hmm. Те се крапиме меѓу себе. Еве, лично ви кажувам, старо ми го крадија 6000 евра, еве 6 години, не 6 у ствари, какви 6, ова е веќе 2-3 години. А, појди, а, имаме податоци, а, имаме. Еми, тој истиот што ме украде, утре го опуштиш, па нема да проба. Еве, јас од мене кажувам дека, ако направам некое дело за 3 месеци, за 6 затвор, и ако некој ме помилува, утре исто ќе го направам, знам дека ќе ме помилува. Што ми меша кебап и мебап? А вие, да, се извинувам само, вие се извинувам, бидејќи рековте дека сте одлежале 3 месеци затвор, вие го имате повторено делото? Јас? Да. Одлежав, затоа не го повторувам, ако ме пуштаат други одени, јас истото ќе го направам. Зашто? Знам дека Огнен ќе ме помилува утре, ќе украдам пак трафика со тега. Значи, верувате дека тие 3 месеци кои ги поминавте затвор, ве направија подобар човек за да не го повторите делото? Многу јасно. Многу јасно, не ми се оди потаму пак. Јас нема да тежам кон партија или оба или она, тоа е друга тема што ние македонците сме разединети меѓу две партии и тоа е жалосно. Не, ова е темата денески. Јас лично ви кажувам, ако некој ме помилуваше наредниот ден одма, јас поново ќе украде трафика, доти. Тоа знам ќе ме пушти Огнен. Добро. Не знам дали се разбираме и не знам што бара луѓето. Не се разбираме многу затоа што никој не зборува за некој кој што вчера бил осуден на затворска казна и вчера бил воведен во затворот. Никој не зборува да бидат пуштени денеска. Значи зборуваме за луѓе кои што се со години, со месеци на казна затворно извршување. Затоа не се разбираме. Ама нема гајле. Поздрав до вас и посакувам убав ден. Велин на Фейсбук ни пишува, вели во државата имаме законодавна, судска и извршна власт. Како може законодавната власт да донесе закон кој е против одлука на судија? Ослободување може да направи врз основ на законот само судија кој и донел судска одлука. Например, судијата може би можел да даде и построга мерка затвор, но ги ценел олеснителните околности и пресудил 6 месеци затвор и сега законодавната власт ги ослободува. Завршува Велин. Добро, само да одиме со јавување, па потоа ќе читам коментари. Од режијата ќе вклучиме само уште двајца гледачи, ако двете линии се зафатени, ако не, тогаш нема да вклучувам втора. Повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушам. Гледач од Велес. Поздрав до вас, повелете. Поможе сум да кажа по компетентен да дадам
коментар, пошто јас сум издржувач на казна, не спијате, ја оправдувам за тоа што од моја гледна точка кажувам дека доста лица има што се може би осудени, али со превисоки казни, али доста и неправедно осудени. И тука е убаво и укажано на во законот дека за одредени кривични дела постои амнестија, постои за одредени полесни кривични дела. А во тој поглед, затоа кажувам дека оправдана е амнестијата. Мислам дека целта беше тоа, да една хуманост да покаже према таквите луѓи. Еве јас кажам, се јавив пред известно време, сега во одни втора пак што кажувам, можам слободно да кажам и да излезам на телевизија и кај вас било каде го имате бројот да ме повикате како лице и со документација да докажам како сум пресуден, што сум пресуден, значи во какви услови сме биле, во притвор, па и во затвор, так, и ред други работи, и да не одовлекувам толку, значи можам и име и презиме да оставам, не се плашам од ништо, ама да кажам дека сега овие што се жалат дека условите се лоши, вакви се, такви се, 11 години беа на власт, ништо не превземаа. Е сега овие зошто превземале? На вистина има многу невини луѓе и многу добро. Многу отетени може би со големи пресуди. Добро. Благодарам за јавувањето. Тоа беше последниот гледач, бидејќи има коментари кои треба да бидат прочитани на темата. Поздрав до сите оние кои што се јавија во живо. Трајче Зубац од Кавадарци вели: здраво, еве доказ дека некои ништо не слушаат и само верглаат иста теза да слободеле овие од 27 април. Овој закон е за криминалци кои што сториле кривични дела до одредена дата, ова е поради пренаселеност во затворите. А овие од 27 април ќе ги амнестираат по некоја година. Со оглед на тоа дека се за злосторничко здружување или од друга страна пак против државата и според меѓународното право не спаѓаат во категоријата во делот на законот за амнестија кој стапи на сила од денеска. Новица вели: правна држава треба да функционира, секој што е крив мора да лежи затвор, дали бил глумец, работник, политичар, завршува тој. Драган пак пишува: ако Груевски даде амнестија на хашките случаи кои извршиат зверски убиства на македонските жители, зошто да не се даде амнестија на стотици затвореници кои беа затвореници, кои се таму токму по желба на Груевски и неговата партија. Од друга страна пак Татјана пишува: амнестијата беше најавувана и точно објаснета кои затвореници се амнестираат. Тврдокорните се притвореници и има разлика. За да се јавиш и обвинуваш, треба да се информира, не само да се критикува и обвинува. Некои амнестијата како чин е племенета одлука која се спроведува во многу цивилизирани држави. Славица пак пишува: здраво, Огнен, темата ти е топ, само да кажам зошто го спомнуваат Заев, за амнестијата не ми е јасно, ниту ги осудил осудениците, нити ќе ги амнестира. Госпожата од Заедничка Македонија изгледа се измешала, осудените лица кои ја ослужуваат казната треба да ги ослободат, а не тие што се во притвор, бидејќи не се се уште осудени. Поздрав и убав ден. И уште еден коментар, бидејќи сме на крајот на емисијата. Господин Огнен, биле прашува што со условно осудените лица, дали амнестијата се однесува и на нив. Значи, во делот на полесните казни, кои што се досудени, ќе се разгледуваат во зависност од тоа во која категорија спаѓаат. И Гоце на крај вели: добар ден, Огнен, мислам дека одлуката е исправна, во затвор лежат луѓе за ситни дела, па треба да се ослободат места за вистинските криминалци. Во секој случај ја поддржувам одлуката на владата. Благодарам за вниманието со кое што не следевте во текот на ова издание на Очи во очи. Ќе се видиме повторно во 19 часот со најновото издание на емисијата Мој термин. До тогаш останете со телевизија 24.